Викторија Варадинова, Јована Арсова и Иве Петрова се девојките од теквондо клубот Гладиатор од Штип, кои што викендов блеснаа во одлично светло на турнирот Феникс Опен кој што се одржа во Скопје. U konkurenciji od 200 takmičara mi smo donijeli jednu zlatnu i dvije srebrne medalje. Osam različitih država, što s Balkana, što šire, je učestvovalo, tako da smo zadovoljni. Успехот е голем, успехот е голем за сите нас и мислам и за самиот град. Така ќе бидеме и понатаму ќе настојуваме да има поголеми успехи, како од меѓународен план, така и домашен план. Покрај теквондото, во истата сала се изучуваат и вештините на кикбоксот. По одличните резултати на штипските кикбоксери кои што ги постигнаа на државното првенство во кикбокс кое се одржа во Штип, тие напорно се подготвуваат и за следните предизвици. Значи, следно е Европскиот куп во Босна Бихач. Значи, на 4 април, значи, за две недели имаме уште подготовки, уште десетина дена. Таму ќе настапиме со младиот тим на нашиот клуб, значи со Ѓоше Ѓошев, Викторија Варадинова и Божидар Јанков. Се спремам за Светскиот куп во Босна, што ќе се одржи на 4 април, и се надевам дека ќе влезам во репрезентацијата што има светско. Инаку, кикбоксерскиот клуб Гладиатор важи за респектабилен клуб кој што бележи одлични резултати како во Македонија, така и надвор од неа.